Со прогласување на победниците во одделни категории и со врачување на наградите, во Кочани заврши 53-то издание на Драмскиот аматерски фестивал, кој што од 29 мај до 3 јуни се одржа во Кочани. На сцената на Центрот за култура Бели Мугри беа прикажани 13 представи во официјалната конкуренција од Македонија и Србија. Жири комисијата во состав магистер Димчо Николовски режисер, Андреа Голуб драмски уметник и Венцо Димитров сценограф одлучи гран при наградата Васил Ќортожев за најдобра представа да ја додели на представата илустрации за тоа како идејата го запрепастува човекот кој не е спремен за тоа во изведба на актерите од театарот при Младинскиот образовен форум од Скопје во режија на Наталија Теодосиева и Јаков Спасов. Дојдовме и до последната вечер на фестивалот, 53-ти поред, во Кочани, мощна успешна недела, 13 представи, 4 детски и 3 придружни манифестации. Ме радува фактот дека од година во година имаме се повеќе и повеќе публика. Кочани градот, како домакин, покажат извонредна љубителска појавност на секојдневните представи. Оно што е интересно за овој проект е што ми е посебно драг на сите нас поради тоа што многу лично некако го доживуваме целиот процес низ кој работевме изминативе месеци и да се презентира некоја идеја, некоја приказна и некоја мислење, став наш за средината во која живееме е навистина прекрасно истото да се прими онака како што беше примено од страна на публиката во Кочани. Почнавме од ништо. Буквално се собравме само една екипа, можам да кажам, љубители на театарот и сега дека после 3,5 години дојавме до гран при награда на ДАФ е прекрасно чувство. Наградата за најдобра епизодна женска улога ја доби Бисера Димитриевска за стабилното и конкретно субјективизирање на ликот на Мелиса во представата «Ништо без трифолио» од Русомир Богдановски во режија на Стоја Додевски, а во изведба на аматерскиот театар Куманово од Куманово. Наградата за најдобра епизодна машка улога ја доби Јовица Силјановски за покажаниот огромен творечки потенцијал и свежината што ја внесе во секоја појава на сцената во улогата на Диме Такси во представата Големи и мали од Бошко Смаковски во режија на Михајло Петревски, а во изведба на аматерскиот театар при Центарот за култура Кочо Рацин Кичево. Наградата најдобра женска улога и беше доделена на Јована Јосевска за филигранското пласирање на успешно изградениот лик Донка во представата Големи и мали од Бошко Смјаковски во режија на Михајло Петревски, а во изведба на аматерскиот театар при Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево. Наградата за најдобра машка улога ја доби Јанко Шаркези за врвното актерско мајсторство во улогата на Франсуа Пиньон во представата «Вечера на будалите» од Френсис Вебер во режија на Александер Вако, а во изведба на културно-медичкото друштво Бранко Радикевиќ од Стара Пазова, Република Србија. Жирито наградата за најдобра режија му ја додели на Димитар Шутевски за успешното фузирање на интимните желби и идеалите со проблемите на денешното општество за представата «Дисфункција» од Ана Жежовска во изведба на Младинска сцена при Интимен театар Битола, додека наградата за уметничка иновација и истражување во аматерскиот драмски израз ја доби представата «Дисфункција» од Ана Жежовска во режија на Димитар Шутевски, а во изведба на Младинската сцена при Интимниот театар Битола за искрената пожртвува и щедростта во создавањето на авторскиот проект. Беше доделено и специјално признание на представата «Буре барут» од Дејан Дуковски во режија на Јован Цветковски, а во изведба на Националниот театар «Аматер» од Охрид за зрелиот и сериозен пристап при доловувањето на комплексните прашања што ги поставува современата пиеса «Буре барут». Во чест на наградените се одржа и ликовен перформанс на Сергеј Андреевски со музички хепенинг под наслов «Ние запирка другите».